Со одлука на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ донесена на 19 ноември, за нов претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на општина Кочани е избран доктор Лазо Митев. Со тоа се разрешени дилемите и неизвесноста околу новото кадровско решение за лидер на владеачката партија во градот на оризот, а во пресрет на предвремените парламентарни избори закажани за 24 април 2016 година. Онаму каде што сме застанале, продолжуваме. Можам само еднаш да кажам дека една од најбитните работи кои што ја слушнавте и на сите национални медиуми, тоа е обраќањето на нашиот претседател. Значи, еве, праќам апел до сите граѓани и на нашиот град да се вклучат активно во формирање на нашата нова програма, која што, верувајте ми, дека ќе влезе во програмата која што ќе ни биде водилка во наредните престојните избори. Така да, ние така функционираме, така сме функционирале порано, така ќе функционираме и од сега. Факт е дека остваривме повеќе од 3000 проекти кои што се веќе завршени. Верувајте ми дека и дел од тие 3000 проекти се предложени. Ние секогаш имаме практика пред сите избори, без разлика дали станува збор за локални, дали станува збор за парламентарни избори или претседателски, да ги вклучиме директно граѓаните. Тоа е практика која што продолжува, така да, еве, уште еден апел, значи, дека се вклучат сите, да ни помогнат, значи, во формирањето и верувам, значи, еве, како претседател на Општински комитет на Кочани, дека дел од нивните предлози на граѓаните ќе се најдат и на програмата на нашата партија. Докторот по општа медицина Лазо Митев е роден на 21 март 1975 година во Кочани. Основно образование завршил во Основното училиште Крста Петков Мисирков во Оризари, средно во Медицинскиот центар Панче Караѓозов во Скопје, а високо на Медицинскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. По дипломирањето се вработува во јавната здравствена установа Здравствен дом во Валандово, а по една година во јавната здравствена установа Здравствен дом во Кочани, во итната медицинска помош. Од пред 10 години работи во приватната здравствена установа Евромедика 05 во Оризари. Доктор Лазар Митев на функцијата претседател на Општинскиот комитет доаѓа од позиција на потпретседател во периодот додека прв човек беше актуелниот пратеник Иван Иванов. Покрај тоа, како член на Советот на општината, Митев ја извршува функцијата актуелен координатор на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ.